на 5%, както ще беше от първия до седмия месец. Министре, значи денеска опозицијата на Собраниската комисија за финансирање и буџет побара намалување на ДДВ на струјата од 18% на 5%. Дали тоа според вас е остварливо? Не сум во тек собранието на опозицијата. Најверојатно се подготвуваат за избори. Никаков предлог нема да им помогне во делот на изборите, заради тоа што граѓаните се определени за иднината на државата, а тоа е Европска иднина на Република Македонија. А не, че тоа шипно...